По неколку години работа и истражување на така наречените џамалџиски гробишта, штипските археолози ја пронајдоа некрополата на Баргала, на местото каде жителите од доцноантичкиот град ги погребувале мртвите околу третиот и четвртиот век, се ископани девет остатоци од тела, од кои еден е на воен великодостојник. Имаме четири белезики, имаме два прстена и една војничка секира која што ни упатува дека се работи за некој војнички великодостоец. Бидејќи со сите тие наоди ни упатуваат дека се работи за една војничка особа. Ископувањето на еден скелет во просек трае од 6 до 8 часа. Почињаме од горниот, значи, околу главата, значи, околу черепот, и постепено надоле одиме кон сите долни делови на телото, односно на коските од долните екстремитети. Освен трпение, неопходна е и голема внимателност. Самата ситуација бара прецизно и пазливо работење со ситни алатки. Што со ископаните материјали и пронајдените коски? И внимателно се собираат, значи, се не само археолошките предмети, туку и остеолошкиот материјал и се чека за понатамошно испитување и датирање. Во моментов на Баргала се работи на истражување на средновековната некропола и на просторот околу градската базилика. Се истражува на делот на улицата, која што е веднаш покрај базиликата и која што најверојатно комуницира со главната градска улица Виа Принципалис, која што се наоѓа веднаш покрај неа. Така да тука моментално ја бараме таа комуникација точно на кој дел се наоѓа. Инаку, доцноантичкиот град Баргала се простира на територија од околу 4,5 хектари и се претпоставува дека во него живееле приближно 5000 луѓе. Станува збор за еден од четирите големи градови кои постоеле во античкиот период во источниот регион, а годишно овде доаѓаат околу 7 до 10 000 туристи.